Добар ден и добре дојдовте во Е-училница по предметот Македонски јазик и литература за трета година средно стручно образование. Јас сум професор Наташа Цветковска од Обштинското средно училиште Мирко Милески од Кичево. За денешниот час е предвидена наставната содржина «Реализам и видови реализам» од тема «Реализмот во европската литература». Што ќе научиме? Учениците да се запознаат со причините за појава на реализмот во европската литература и да ги коментираат истите. Да се запознаат со времето и местото на појава на реализмот во Европа. Да ги интерпретираат и препознаваат особеностите на реализмот. Да набројуваат најзначајни представници на европскиот реализам и нивни дела. Да набројуваат видови реализам, нивни особености и најзначајни представници. Да се запознаат со литературните видови кои се пишуваат во овој период. Предходно усвоени знаења. Да се подсетиме за предходниот литературен правец – романтизмот. Романтизмот, како крупно европско движење, се појави кон крајот на 18-тиот и почетокот на 19-тиот век, како реакција на предходниот книжевен правец – класицизам. Романтизмот е еден вид на револт кон строгите правила на уметноста, ограничувањето на уметникот во начинот на изразување, каде делата наликувале едни на други, против правилата на класицизмот. Тој станува против сите стеги кои го ограничуваат човековиот субјект, се залага за слобода на фантазијата, да се заматува сликата на реалноста. Романтичарите не ја гледаат стварноста. За нив светот е мистично и непознато место, исполнето со фантазија и хорор. Се чувствуваат отфрлени, отуѓени и неприфатени од обштеството. Патувањето, потрагата и запознавањето на нови места, каде ќе се чувствуваат подобро, е главна карактеристика на романтичарите. Представници на романтизмот во европската литература се Мадам де Стал, Виктор Иго, Гете, Байрон, Пушкин, Лермонтов и други. Обштествено-економски услови кои довеле до појава на реализмот. Европа во втората половина на 19-тиот век ја карактеризира динамичен научен и технолошки развој. Тоа е век на електриката, парната машина, Дарвиновото откритие, век на фотографијата и телеграмата. Овие научни достигнувања извршиле револуционерно влијание врз свеста дека разумот е најбитното оружје на човекот. Обштествено-историските и политички пресврти извршиле директно влијание врз појавата на ново литературно движење. Од економска гледна точка, 19-тиот век е век на класни противречности. Од една страна, крајно богата буржуазија, а од друга страна, осиромашено работништво, кое својот револт го искажува преку револуција за одбрана на правата на работникот. Во 1864 година, во одбрана на правата на работниците, била создадена и првата интернационала. Стремежот на работничката класа силно одекнал и преку Париската комуна во 1871 година, а дефинитивен расплет на обштествените противречности направила Октомвриската социјалистичка револуција во Русија во 1917 година. Во такви обштествено-економски услови започнува да се создава нов литературен правец, наречен реализам. Појава на реализмот во литературата. Поимот реализам доаѓа од латинскиот збор «реалис», што значи «стварен», вистинит, опредметен. Реализмот е книжевен и уметнички правец кој се јавува во четвртата деценија на 19-тиот век и завршува со деветата деценија на истиот, со последната фаза наречена натурализам. Реализмот во почетокот на 20-тиот век пак, под влијание на Октомвриската социјалистичка револуција, се јавува во една нова трансформација, така наречен социјалистички реализам, кој се појавува во Русија. Писателите во своите дела го третираат колективот, односно обштествената заедница, наспроти романтичарите, кои го истакнуваат собственото јас,
индивидуализмот. Карактеристики на реализмот. Поимот реализам најдоследно се објаснува со термините вистински, предметен, објективен, толкување на животот и светот, насочено кон вистински, практични појави и проблеми. Романтизмот го толкуваше човекот како самостојно суштество, а реалистите се свртени кон општеството и нивниот начин на живот зависи од него. Аналитички интерес на писателите, кои ја истражуваат условеността на индивидуалецот од обштествените механизми, објективно представување на стварноста со сите нејзини компоненти, но не фактографско снимање на животот, туку обобштување, типизирање. Реалистите не можеле да останат незаинтересирани за крупните обштествени и политички промени, па затоа во нивните романи се опишува градбата на обштеството, неговата нехуманост, експлоатација и отуѓеноста на поединецот како дел од таквото обштество. Типизирање подразбира избор на ликови кои ги носат особеностите на една група, луѓе и средина на живеење, лихвари, бездомници, криминалци. Посматрање и анализирање, постојана потрага по карактерот на една појава, критички осврт, изнаоѓање решение и излез од проблемот. Типични карактери во типични околности. За да може да создадат лик, анализирале повеќе ликови од иста група или професија и од сите нив да ги одделат оние особини кои се нивна главна карактеристика и да го препишат на својот лик во делото. Најпогодна форма за реалистичко раскажување се романите и подолгите раскази, бидејќи даваат поголем простор за доживување на ликот, презентација на настанот, физички и психолошки портрети на ликовите. Најчести литературни видови се долгите романи, и тоа романи во неколку делови и збирки раскази. Романтизмот беше уметност на чувствата и страстите, и затоа се изразуваат и чувства и страсти главно низ кратки книжевни форми, како кратка лирска песна, краток роман, поема како литературна епска форма. Видови реализам. За татковина на реализмот се смета Франција, каде се задржува така наречениот класичен реализам, во кој се опишува обштествената стварност или социјален реализам. Меѓутоа постојат и неколку подвидови на овај класичен или социјален реализам. Граѓански реализам. Представници Балзак, Толстој, Достоевски. Ако се опишува животот во градот. Регионален или битов реализам. Ако се опишува животот и обштеството во една рурална, селска средина. Или историски реализам. Тоа е реализам каде што се опишува историското минато на еден народ. Натурализам се јавува подоцна во последната деценија на 19. век, а се опишуваат најтемните, најмрачните карактерни црти на човекот, темната страна на душата или наследениот лош ген, како што го нарекол Емил Зола, францускиот представник на натурализмот, кој ги опишува пијаниците, налудничавите, оние кои наследиле вакви карактерни особини од некој предок. Психолошки реализам се јавува во повеќе земји каде низ интроспекција ја откриваа душата на ликот, неговиот расчекор меѓу свеста и психата. Се опишуваат внатрешните чувства, превирања, душевен немир на ликовите, односно психичката состојба на главниот лик. Основоположник на психолошкиот реализам е Достоевски. И социјалистички реализам, кој се појавува во 20. век во Русија, пред и после Октомвриската социјалистичка револуција, и тоа е една последна фаза на реализмот, а најзначаен представник е Максим Горки. Представници на реализмот. За основоположник на реализмот
Во европската литература се смета Стендал, представник на францускиот реализам, а веднаш после него еден од најзначајните, најчитани и најобемен автор на реализмот е Оноре де Балзак, Ги де Мопасан, Гистав Флобер, Емил Зола. Во руската литература најзначајни представници се Лав Толстој, кој што пишува големи, долги романи и збирки раскази, Антон Павлович Чехов, Гоголь, Достоевски, а во англиската литература Чарлз Дикенс како еден од најзначајните представници на реализмот во Англија. Што научивме? Поимот реализам е книжевен и уметнички правец, кој се појавува во Франција во четвртата деценија на 19. век, а завршува во 90-тите години на истиот. Основни карактеристики се објективно сликање на стварноста од различен аспект на авторот. Поединецот во нераскилнива врска со обштеството, критички осврт на обштествената состојба и изнаоѓање решение за безизлезот, обштеството како виновник за судбината на луѓето, опишување на реалноста во високите аристократски кругови и нивниот начин на живот, наспрема ситните чиновници и осромашените студенти кои се борат за екзистенција. Типични карактери во типични околности, карактеристично за белезите на реализмот. И видови реализам, класичен, критички реализам, психолошки, натурализам, социјалистички реализам. Ви благодарам за вниманието. До гледање.